Почитувани, ние, членовите на Здружението за заштита на човековите права на протераните од Егејскиот дел на Македонија Ѕвезда од Велес и нивните потомци, денес гордо стоиме на ово место за нас, каде што се запишани имињата на 105 доброволци од 400, кои наши роднини, браќа, сестри и роднини кои се одзваа на повикот да се брани Егејскиот дел на Македонија во граѓанската војна и не се вратија. Нивните коски се наоѓаат во планините Грамос, Вичо, Пајак планина и други места во Егејскиот дел на Македонија. Зад овие плочи се наоѓаат улиците Лазо Трпковски, Мирка Гинова, Пајак планина, Костурска. Токму овде живееме ние, нивните деца, потомци, и сме горди и благодарни на тоа. Овде сме за да изразиме протест против фашизоидната изјава на така наречениот висок интелектуалец Трифун Костовски, кој слепо ја прифати одлуката од Букурешт, од договорот 913 година и вештачки поделбата на Македонија сега повторно не дели на Егејци, Пиранци, Вардарци. Ние сме Македонци. Сакам јасно, гласно да порачам дека сите ние сме Македонци, никој нема право да не дели. По било каков основ, Македонија е една и единствена и така ќе остане наша заедничка држава. Почитувани, на својата последна седница, Здружението за заштита на човековите права на протераните од Егејскиот дел на Македонија, Ѕвезда од Велес, донесовме одлука за покренување на иницијатива до општина Велес, господинот Трифун Костовски да му се одземе титулата почесен граѓанин на Велес. Таков човек кој изрече непомирливи навреди спрема нас, не заслужува да биде почесен граѓанин на Велес, на овој град. Велешани се миролюбиви и чесни луѓе. Нема да дозволиме никој да си игра со чувствата на граѓаните, без разлика кој каде е роден и од каде потекнува. Ние тоа нема да го дозволиме. Да живее Република Македонија.